Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, проектот Вистината за Македонија продолжува. Граѓаните на Охрид се приклучуваат во борбата за враќање на слободата, демократијата и правдата. Од градот Бисер на Балканот, јавноста ќе слушне за манипулациите со вистината и злоупотребата на медиумите од страна на власта на Никола Груевски. За парцели во Охрид, кои што се од интерес на функционерите на ВМРО-ДПМН, за фабрикувани скандали и местенки пред локалните избори. Јавноста ќе го слушне она, што охригани многу добро го знаат, дека за време на локалните избори во 2013 година сите државни институции биле злоупотребени за партиски интереси на ВМРО-ДПМН. Дури биле ангажирани и параполициски структури. Ќе слушнеме и разговори од кои лесно може да се заклучи како власта планирала да го затвори прибере поранешниот градоначалник на Охрид. Во првиот сет од два разговори за денес, помеѓу Мартин Протугер и главниот и одговорен уредник на Сител телевизија, Драган Павлович Латас, ќе слушнете како и во Охрид власта си поигрува со човечки судбини, како се прават местенки и нарачки во провладините медиуми, нелин човек да биде јавно оцарнет и понижен. Протугер од позиција на шеф на кабинет на Никола Груевски договара на кој начин да се креира наводен скандал за еден директор на средно училиште, само затоа што тој е поставен од стана на поранешниот градоначалник на Охрид. Дрско и без проверка на фактите се уништува угледот на еден совесен, чесен, семеен човек. Во разговорот ќе слушнете како тој фабрикуван скандал треба да биде застапен во провладините медиуми и како да бидат организирани протести против директорот. Ќе слушнете и како целата манипулација Протугер сака да ја поврзе со СДСМ. Овој фабрикуван скандал е уште една потврда за манипулациите и злоупотребата на медиумите од страна на власта на Груевски во предизборниот период. Слушнете ги овие два разговори. Кажи на овој начин. Кај себе, директоре? Ке бидеш казна после избори за овој. Ало? Кај си, директоре? Е, извини. Добро е, добро е. Ухи, нешто се... Слушай. Ке ти дам ексклузивно, Ефи на Горан, една фотографија, шо на Сител киде, на директор, на школо, во Охрид, на средна школа, со средношколки, у джакузи и со шампањ. Па дај, у вечер. У вечер да пукнеш на насловна. Ке, на насловна. Близок пријател на Ацо Петревски. Близок пријател на Ацо Петревски, еве ги вредностите на СС. Он го поставил, да. И невидено со шампањ, со ученички човече, малолетни пијат шампањ, овој директоров, значи, ќе видиш, у Банско е тоа, у Банско. Па и добро ги однел, странска држава нема кризично дело. Ова е скандал, ние вечер ќе му преме протести, чудо ќе видам. Ова ток тема треба да му правим. И види се, што правиме? Денеска тоа, утре, поврзуваме тоа како начин, стил на владење на СДС. Знаем. Види, таму е тоа, рецимо, битно да се формулира како лоша препорака за родителите, кого го гласаат новија СДС. Да, да. Рецимо, ти родители, еден ке му ја учука на сред улица, па што сака нека види. Да. А не бе, ја протести му правам на него, ке видиш, лом ке биде. Ги слушнавте овие два срамни разговори. Следува сето три разговори помеѓу Мартин Протугер и Милеја Накиевски. Јавноста ќе слушне зошто градската власт на Никола Бакрачевски не е заинтересирана за заштита на студенчишкото блато. Зошто е драстично намален појасот од блатото што треба да биде строго заштитен и како се игнорира нашето природно наследство за сметка на личните интереси. Ке слушнете како Милеја Накиевски од позиција на министер за транспорт и врски му сугерира на Протугер да ја регулира собствеността на земиштето кај Рача во близина на остатокот на студенчишкото блато.
Ке слушнете како Мартин Процугер бара од Јанакиевски со страска компанија во Македонија да договори купување на земјиштето во собственост на Протугер и негови блиски роднини. Протугер договара всртување на имотот, промена на планови, урбанизација и можна продажба на земјиштето, иако на тоа место било планирана туристичка развојна зона и заштита на студенчишкото блато како споменик на природата. Да ги слушнеме овие разговори. Да. Мартин, не знам, Любче, што ти кажа, ама ги извадов сите документи, ало? Да, да. Имаш право на користење, треба поднесиш барање до финанси и треба да направиш приватизација. Знаеш за тоа? И што треба да направам? Приватизација, тоа се вика приватизација на поранешен собственик, без надаме се врши приватизацијата. Да, да, ми кажа Любче, ми кажа тоа. Добро. А може да се заврши, амиле? Да, само треба да направиме елаборат за нумерички податоци, дојди ќе направиме и се поднесува до финанси барање. Приватизација од поранешен собственик не се плаќа на доместот ништо, само решение треба се донесе да го строи демократот. Да. Може се заврши, така? Па знам да не го се завршува, да. Добро, Мики, добро. Ќе биде се во ред, така? Да, сега ја... Денеска во Охрице мој вече појде со овај да правам овет. Не е во ГУП, не е во ништо, да видиме дали може да се урбанизира. И со Липитко да се видиме денеска сиди Липитко, че барам Липитко денес. Вие кој се супер, супер, многу... Многу голема работа ќе завршиме. Не знаеш, вака... Не знам што ти га. Слушай. Ај. Ти викаш како бе една градежна парцела, а ја како ќе се... Како да се отерасам од овие? Мртвен, треба сега да направим анализата. Тоаш ги избележав кое е твое, кое е нивно. Да седнам, еден ден на маса, ќе ти кажам, мај. Да видам кој време ќе се вратам вече, да седам, мај. Ке збориш ли со Лукојло? Ке збораме, Мртвен, ти реков. Само ти на сумот панелам за четвртък, отпасен час се за... И... Шо сега да ти кажам? Ти купам младал. А? Ти купам младал од... Ина. Шо ќе ми купиш? Ладало. Ладало? А. Слушай, колку може да иде квадрат тамо, бе? Не, треба ти денов. Не, ја знам, откаде там пазар. Да ги прашам, а веќе ти кажам. Продали се заинтересирани. Ајде. Ви, мислам дека ќе бидат заинтересирани. Ама, кажи колку оди вакво. До 3 милиони евра. Кажа, не знае. Се правам, овече ти кажам, са не знам, аз го. От прилика ми колко ти се знаеш, колко продава. Ти кажам, ви, 100 евра не може да оди. Па треба повише от 100. Не, ми глядам се. У аеродром платиле 300 евра да ти ја. Мамо 200 нека платат и готово. Мартин, на аеродром таму нешко кава на слова е. Хова туристичко место, ова е насред, единствена пумпа шо води до плажите. Ајде, да се правим овек. Ајде, чао. Ало? Е. Е, шо бреш? Аме, бензинов почна течи. Како си запна? А, јако. Аме, ме знаеш, живот, упрашање, не знаеш. Шо бреш? Одам за Долнене. Да. Ви, зборев ја. Зборев со Бакач. Изборев и со роднини, бе. И се договорисме, ако не се заинтересирани, например, у кој за цело да го вземат или некој, само мојот дел да отиде, односно тој што е до патот. До 5-6 квадрати, колко е. Да, зборев, това ќе го изцрта точно и ќе ти направам кој че кори треба да се превзема, што треба да направи Бакач, што е така. Да. И, а остатокот? Тие околу 8-9 илјади, остатокот нека, тамо може ли да се стават, они сакаат као бунгалови некои, као... Може да стои тоа под придружни објекти, за приземје плюс 2. Мартин, не ше работа за? Шо, една е постапката, ако една градежна парцела, друга е постапката, ако е цел план. И тамо е тоа заштитното блато и ние сакаме да Огнен ќе прави тамо посебна туристичка зона, ова се види
посебна гражданска парцела, разбираш, план само за гражданска парцела. Затоа е поедноставно да биде една гражданска парцела. Ако една. Правиш, по... една, ако правиш повеќе гражданни парцели, тоа ще е план и тоа ще е по... по-обширна постапка да е. А ти шо сака таму да прави? Има визија шо сака да прави? Ма они сакаат онаква како населба, како она у... у... имали заинтересирани кои шо ки инвестирал, како она у... у Бардовци. Не у Бардовци, у Гјорче, како си ка тоа? Малко земјиште тоа за такво нешко кавајте? Е? 65.000 метри квадратни, 5 кујчи. Не, 10.000 метри. 10 е малко. Знаеш колка е тая в Бардовци си бил? Ама езерото е толка. Добре, бе, ако сакат ние, можеме ли тоа да им го цртава? Я се раздружам од нив, разбираш. Да не се врвам, поќе съм ненормално. Да видам, трябва да седнам и стогне на стацијата и таму планиравме во... со тоа да правиме туристичка развојна зона. Каде е туристичка разлина? Па кешо е блатото. Околу ага. Блатото. Аха. И таму... Што значи да? Треба... Не, ништо не значи од дома, ама треба да се види влез изглез како ќе биде. Треба малко седнам сад да ти кажу, не можам со овако пресвам. Треба да видам како с парцелите. Те ти ако напред ти свориш бензинска, тој откъде ќе влегува. Па бакраш патки напреме? Од патот директно овако. Борев не со него. Тоа е 50 метри. 20 метри. Да изанализирам што. Следува еден поголем сет од 11 разговори, кои ги потврдуваат изборните злоупотреби и изборниот криминал на ВМРО ДПМН во Охрид. За време на локалните избори 2013 година, сите државни институции биле злоупотребени за партиските интереси на ВМРО ДПМН. МВР и полицијата, спротивно на законите, се ставени на располагање по секоја цена да се освои Охрид. Дури биле ангажирани и параполицијски структури или, како што Јанкуловска вели, бараби. Првиот разговор од овој сет е помеѓу Гордана Јанкуловска и Зоран Ставрески. Двајцата велат дека им се смачило до нешто се случува особено во Охрид. Во вториот разговор, Протогер бара ангажман на 5-6 луѓе од војската или полицијата, кои за цело време на изборната кампања би биле во Охрид и би действувале под негова команда. Во следниот разговор, Протогер го запознава Љупчо Тодоровски Радникот, тогаш директор на Бирото за јавна безбедност, дека во договор со директорот на УБК Сашо Мијалков се формирани параполицијски структури кои ќе бидат под негова контрола до денот на гласањето. Протогер бара, а Тодоровски се согласува овие луѓе да бидат ослободени од нивните редовни полициски обврски. И Гордана Јанкуловска е запознаена со формирањето на оваа параполицијска структура. За Јанкуловска ова се група на бандити, но и покрај тоа вели дека никој нема да им прави проблеми. Веднаш по пристигнувањето на параполицијските структури во Охрид се превзема и првата акција. Ке слушнете како Протогер бара од Милијана Киевски да пренесе заканувачка порака до собственикот на приватната компанија Илинден. Веднаш да ги запре сите градежни активности во Охрид, да го запре асфалтирањето на улиците во градот. Во шестиот и седмиот разговор од овој сет, ке чуете како Протогер бара ангажман на високи полициски функционери во предизборните активности во Лескоец. Радникот дополнително ја злоупотребува полицијата во Охрид преку засилено присуство на терен да се видело кој ги поттикнува граѓаните од ромска националност да излезат и да гласаат. Истовремено се бара начин да се изврши притисок врз тогашниот директор на ЈП Комуналец. Мартин Протогер бара полицијата во Охрид, како што вели, се живо од МВР да излезе на улица, да се запираат сите автомобили за СДСМ да не победи на локалните избори. Во последните два разговори од овој сет, ќе чуете како Гордана Јанкуловска, иако констатира дека Протогер Гизел, како што вели најголемите багабонти у МВР, ништо не превзема за стопирање на нивното насилство во Охрид. Напротив, ќе слушнете дека Јанкуловска ги штити овие параполицијски сили. Под превезот напад на овластено лице се кријат вистинските насилници од внатрешната контрола во МВР. Да го чуеме овој сет од 11 разговори.
стварно, на нас ни се смачува од што сме не, од номер. Знаеш, еве, вчера со Кире од кај мене зборев, што ми е шеф на кабинет, он у центар живее тука. И да. За оваа другава работа нешто збориме, вика, да ви кажам, вика, да не е, пошто на него му дадов некои работи таму, да ги брка, да сум сигурна дека законски сме покриени. Вика, да не е, вика, за вас и да не е за партија, вика, немате појма колку ми се гади од целава работа. Да, сигурно, све е Охрид и ова. За Охрид да не правиме муавет. Бе, шо прави шах? Еве, сега се движиме према кисела вода. А, време. Добар си? Добар, да. Повели шо треба. Можеш ли да збориш? Да. Види, сакав да те прашам нешто. Ми треба една екипа да направиме едно 5-6 души така здрави. Аха. Шо ќе дојдат од среда у Охрид со мене до крај на кампања. Може да се слушаме? Да, јави ми се. Рафиски, полиција, војска, вамо тамо. Добро. Готово, ајде. Ало? Љупчо, шо преш, Мартин? Е, Мартин, добро, на работа е. Добар си? Повели, шо преш ти? Добро, нешто е по интернет и така. А ви, ја од утре ќе одам за Охрид, тамо ме пушти околу кампањава малце да вако, и една екипа ќе направисме, со Сашо се договорисме, добре. Луѓе што се во МВР, па се договорисме и да ти свртам и на тебе, за да не им прават проблеми командирите, знаеш. Добро. Ако може да им кажеш да ти ги пратам ја по СМС луѓето што ќе дојдат? Пушти ми ги, јас ќе ги ослободам. Важи. Нема проблем. И што ти треба много. Друго, јави ми без проблем. Ке ти вртам све ако има нешто, да. Е, така. Важи. Важи, okay. Фала многу. Окей. Добро, чао. Чао. Слушај. Така, кажи. Ја ќе одам утре за Охрид, до денот на избори ќе видам тамо. Uh-huh. И договорив една екипа, нема да ти се допадне тебе ова, ама сакав да те замолам, да не замислиш за значи една екипа 4-5 души од овдека на Мацко брат му такви некои што ќе бидат со мене тамо. Да. Што ќе бидат со мене тамо. Пошто ми требаат тешки глупости има тамо. Плоси да нашиве да им го држат стравот. А и така, слушай, да бидат. На Мацко брат му ќе ти напри уште потешки глупости, ама шо му си го одбрал, чувај си го. Нека дое, сад не го познам, не знам, ако ќе го држам ја колку што можам подвако. Да ти пратам имења и презимења на луѓе, што ќе дадам? Не бе, нека шибаат, не е проблем. Само нека се јават, пошто, например, он не е кај мене, он е у СВР. Нека му каже на тој што му е шеф, да не му пишува ништо. Нема гајле, не е проблем. Значи, фала ти много. Нема гајле, бе. Ајде. Ајде, чао. Миле, шо преш? Добар, мене се мал митинг тука. А, го барам Владо, ако си со него. Со него си. Е, му звонем на телефон. Го дам? Ако... ќе ми го дадеш, после само ти кажам нешто. Има една фирма, Илинден, градежна фирма од Струга. Асфалтира под налог, по налог на АЦО низ цел Охрид. Нека запре, кажи му зашо ти му е вамо митата. Кажи му нема... Ја му се нараде, бе? Ја му се нараде, он ма. Кажи му, асфалтирате по Охрид, работиш за АЦО. Кажи, јути се, ке ти ебат мајката, кажи. Добро. Да, дай ми го Влада. Ава. Владо, како си? Како иде? Иде некако. Се борите, добре. Да, поверам. Сакав да те замолам нешто. Значи, јас сум во Охрица, нели, тамо и координирам. Денеска дојдов. Така. Имаме ли простор во Охрид, двајца-тројца да бутнеме кај тебе у Тинекс од еден местен комитет што ни носи многу гласови?
у 7 години само 20 вработени има таму, има невиден ревот, а многу ќе ни помогне, знаеш. Са, секој глас се брои. Види, тие се како да направиме, да ги примеме, после да ги вратиме дома, нечесно е. Да, да ги имам на терет цело време, некако и тоа не е некаква математика. Да, знаеш. Да. Ај ќе помислам сега, ја. Помислиш што може да направиме, само да, ми треба. Да, според ми треба сега денес утре да им кажам малце да им молесам на луѓе. Ако има, одма ќе јавам, ќе ти јавам, ќе ти пратам порак. Важи. Поздрав, пријатно. Чао. Ало, Љупчо, што правиш? Добро е, бе. Добар си? Добар, супер, што правиш? Добро е, добро, во Охрид, сега се испаваме, криви дрини. Види, двајца ни требаат многу во Охрид, на место каде што имаме добар резултат, ама со нивна помош ќе направиме уште подобар и ќе ни покрие некаде каде што послабо може да поминеме, знаеш. Добро. Овој е Ламановски. Добро. И Гоце Џуклевски. Одма ќе ги пратам, ама Гоце Џуклевски е професор. Аха. Ќе му кажам да утре изладутре не биде на школа, да дое да. Там. Во Лесковец да поминат. Они се од тамо. А да ти се јават? Е, да ми се јават, да им го бројат. Да. Ало? Ало? Е, Мартин? Љупчо, се слушна по овој добре, ми се јави. Сега ќе... утре ќе ти се јават и овие кои ќе пристигнат. Супер, Дуклевски, супер, одлично. Професоров? Е, сега, слушай, абе, Размовски ми е тамо. Да, му кажам. Размовски е веќе тука, оди на врата со... Готово. Супер, тој. Супер, да. Тој ги знае сите таму. Да. Он шипците ќе ги собере турците и циганите. Добро, готово. Е така. Ајде, што треба ја уеш? Важи, чао. Чао. Ало? Е, Љупчо, и нема полициско присуство на терен, знаеш. Добро е да има видливо полициско присуство. По закон е тоа дозволено. Овие хараат се, има огромна излезност кај циганиве. Значи, наши искачаат и нивни искачаат. Еве му јави овој да бидат присутни барем уште 2 сата во циганските мала, да видиме кој ги поттикнува на излегување. Да. И една група ние поттикнуваме, да знаеш. Не, ако да? Ама, тамо си знаат нашиве кои? Си знаат кои си, него му кажат за овој од комуналното, ако го видат некаде, да го легитимира, да видат кој е внатре, додека не одлучиме дали да го збереме. Добро, окей. Му јави. Супер. Добро, да. Фала ти Јучо. Е, така, окей. Ајде, чао. Му кажав ја на Сашо, се зборев со него, те молам, јави им се на овие, на овдека началникот, да ги запираат сите коли, сите. Претрес, кој сте вие, како сте, што сте, и да, значи, се живо што е, да излезе од МВР на улица сега. Ке не ги земат изборите пак у 5 до 12. Да, ало. Горде, како си? Кажи, Мартин, добро. Види, вчера имавме ние една мала акција, овде собрани се тројца кои што за АЦО делеа пари и така, под ова оградата напад на властено лице и така, и сега они имаат приставка до внатрешна контрола, пратено. Добро. Така да си утек дека е тоа координирано сè. Види, ја ти кажав, мислам, дај Боже да победиме во Охрид, ама со таа банда таму, мислам, овие, тоа е. Твојава банда, ај. Нема лезе ту таа работа. Нишо нема да им се случи, не се секирај, ама кај ги одбраве, Мартин, најголемите багабонти у МВР? Не, најдобрите дечки се. Абе, ајде, утка, која ти е соработник, до која дереже сме стасале, ама нема проблем за ово. Тоа е, ајде. Пријатно. Ало, мислите? Е, ми вртеше, кажи. Да, вака за една ситуација во Охрид, иначе имавме интервенција со тие едни бандити од тие цане. И сега во моментот ми кажуваат колеги, дошле внатрешна во Скопје.
Види, они нека документираат, ќе си биде све во ред. Е, така. Та ви сетам да знаете да не си пишат. Да, знам, ми се јави Мартин за таа работа. Ние да го документираме како што е редот и да направиме како што треба да направиме. Окей. Борета, ви жеса не само да не ни се измешат работи. Зато. Да, да, да. Така и треба. Да сме координирани. Кога сме координирани, не правиме грешка. Окей, важи. Е, така. Друго нешто по град? Мирно? Тековно се. Добро, важи. Се слушаме. За ова нема и гајле, ке си биде борет. Окей. Окей. Ајде, поздрав. Сега следува еден дел од SMS комуникација, значи пораки на мобилен телефон, помеѓу Гордана Јанкуловска и Мартин Протугер. Соочена со сериозните информации за бруталноста во действувањето на параполицијските структури, Јанкуловска испраќа предупредувачка порака до Протугер. Ке ни се удри од глава со работката со такви типчиња. Она што мислиш дека го прават за тебе, ке го прават пет пати против тебе. Од искуство ти кажувам, на своја кожа сум го почувствувала. Протугер и одговара. Да знаеш со кого се занимавам, ќе се скинеш од смеење. Со пола цигани, египчани, фараони, луди сакати, багабонти и така натаму. Ке напишам посебни мемоари за ова во Охрид, лудница е, ке ти кажувам. И дополнува. Ама најважно е да ги сгазиме. И за крај денеска, ке слушнеме два кратки разговори, од кои лесно може да се заклучи како власта планира да го затвори поранешниот градоначалник на Охрид. Во првиот разговор, Милијана Киевски лично бара да биде уапсен Аце Петрески. Во вториот и последен разговор, Мартин Протугер ја прашува Гордана Јанкуловска дали ке има нешто за Ацо. Јанкуловска вели дека ке има, но за тоа и требало малце време, за, како што вели, да не биде безврска работата. Ке слушнете една реченица од Јанкуловска која ја опишува сета суровост и нечовечност на оваа власт во справувањето со политичките неистомисленици. На кој ќе му се закачиме, нема бегање. Така вели Јанкуловска. Да ги чуеме. Пробувај да го апси Мацу и тој другио. После му се сакаш. Ти ги мапни како... Обавезно ти е, че нема така... За овој, ке има ли нешто за Ацо Петрески? Ке има. Живе Македонија. Само, таму имам има доста работа, малку... Треба време малку. Да, за да биде кој што треба сега, да не биде, знаеш, за брзврска работа, ама... Да. Се работи. Добро, ајде. Слушай, на кој ќе му се закачиме, нема бегање. Нема, да. Така да биди си спокоен. Ете, почитувани, тоа е само еден мал дел од вистината за Охрид, од вистината за Македонија денеска од Охрид. Почитувани, ве повикувам заедно да се избориме за еднината на Република Македонија и да не дозволиме ова зло повеќе никогаш да се повтори. Ние продолжуваме. Ви благодариме.